Преку ТВ шоу на тема промоција на различностите, синоќа волонтерите средношколци во Црвениот крст во Тетово собираа донации од продажбата на картите. Овие претстави се одржуваат во рамките на неделата на промоција на хуманите вредности низ 35 центри на Црвениот крст во земјава. Заедно со другите волонтери, со помош на нашата дисеминаторка Маја Перовска, ја организиравме оваа манифестација со цел да одбележиме неделата на промоција на хумани вредности. Вакви ТВ шоуа, вакви манифестации во последниот период се одржаа не само во оваа општина, туку и во сите општини каде што постои Црвениот крст на републичко ниво, а собраните средства од оваа манифестација, тоест со продавањето на самите карти, ќе одат во хуманитарни цели, тоест ќе се соберат од цела република, од сите манифестации организирани и ќе одат на едно место. Претставите ги играат ученици средношколци кои се волонтери во Црвениот крст. Преку претставата сакаат да покажат почит кон различностите, а воедно и нивна промоција. Собраните средства од целата земја ќе бидат однесени во Републичкиот Црвен крст, од каде понатаму ќе бидат донирани онаму каде што има потреба.